Почитувани, на македонската јавност и се случува нова афера, вирус, каде имаме признание за подкуп, а институциите молчат. Деновиве имаме јавно признание од собственик на фармацевска фирма дека му е побаран рекет од Агенцијата за лекови, фирмата имала потреба од дозвола за интервен увоз. Внимавајте, значи увоз на нешто што е итно и неопходно. Агенцијата за лекови не дала никаков одговор. По пријавувањето на рекетот, сопственикот и фирмата сносат само последици, како притисоци, закани, вонредни инспекции, за завршницата да биде незаконско затварање на фирмата. Ова е само еден од низата случаи во кои фирми бараат дозволи од Агенцијата за лекови, а при тоа речиси без исклучок на сите им е побаран финансиски надомест или рекет. Министре Филипче, откако ја извршувате функцијата, не спречувате сомнителни и криминални постапки, напротив, на некој начин ги потикнувате. Затоа морате да дадете одговори. Значи, по дефиниција, а вие како министер, тоа треба да го знаете. Агенцијата, поточно поединци, вршат економска дејност поврзана со организиран криминал, едноставно прават рекет. Прво, знаете ли што прават поединци од Агенцијата за лекови, регулаторно тело кој ги издава сите дозволи за лекови? Второ, има конкретен случај за фирма на која се бара рекет, а има молка од сите надлежни институции. Зошто? Со јавно признание за рекет врз фармацевска фирма и без никаков одговор од агенцијата до истата фирма за побараната дозвола, а без никаква истрага, некој мора да сноси одговорност. Министре Филипче, граѓаните ги гледаат сите овие сомнителни постапки, а сега и рекет во вашиот сектор. Токму поради тоа, тие ќе стават крај на вашето министерување следната година во април месец. Благодарам.